Меѓународно здружение Мајка работи на промоција на детските права и правата на жените веќе од 1992 година. По тој повод и денеска направивме една активност која што има за цел да ги промовира детските права во нашиот град и во тоа да ги вклучи масовно децата како активисти. Мислиме, сметаме дека во градот нема доволно детски и младински активизам, па затоа сакаме да иницираме, значи, активност која што би прераснала во традиција. Овој проект е последица на наша долгогодишна соработка со Фондацијата Песталоци од Швајцарија, кој што веќе неколку години наназад организира размени интеркултурални меѓу државите, кои што се одвиваат во Швајцарија во детското село Соген, Песталоци, и го финансира целиот проект. Минатата година имавме прв интеркултурален камп, кој што се одвиваше во Швајцарија, вториот беше ова лето во јули, а првиот во Македонија, во Струмица, се одвиваше започнувајќи од оваа година. На тој летен камп во Струмица нашите учесници, значи тоа се младинци од осмо оделение, од прва и втора година, дојдоа на разни идеи како да го одбележат денешниот ден и од сите тие идеи одбраа, значи, ова што ја проследивте претходно, тоа беше детското вокче кое што дефилираше со цел да ги промовира детските права во нашиот град. Дефилето се одвиваше од малиот плоштад, низ градот до големиот плоштад и се заврши со музички хепенинг. Во проектот учествуваат сите училишта, основни и средни од нашиот град, како и тимот кој што го иницираше целиот проект. Следната активност на овој тим ќе биде одбележување на денот Меѓународен ден на човекови права. Тоа е денот 20 ноември, на кој што ќе имаме втора активност која ве покануваме да дојдете да ја